Традицијата на поддржување на најдобрите студенти на Факултетот за електротехничка и информациска технологија, кои ќе добиваат стипендии до крајот на студиите доколку ја задржат минималната просечна оценка од 8, продолжува трета година по ред. Месечната стипендија за најдобрите студенти изнесува 6000 денари. Компаниите Елем и Мепсо доделуваат по пет, а Ева на Македонија четири стипендии. Стипендиите на студентите им ги доделија генералниот директор на АД Елем Дејан Бошковски, Игор Гиевски како член на Управниот одбор на Ева на Македонија АД Скопје и генералниот директор на АД Мепсо Синиша Спасов. Според генералниот директор на Елем, општествено одговорните практики се дел од портфолиото на Електрани на Македонија. За Евана пак, со ова започнало да се остварува нивната стратегиска цел со стипендирање на најдобрите студенти на ФЕИТ, да се создаваат млади стручни кадри од електроенергетскиот сектор. Деканот на ФЕИТ додели благодарници за континуирана поддршка на образовниот процес во областа на електроенергетиката на акционерското друштво Елем, Ева на Македонија и на Мепсо.